А, име, ајде. Абе, снимам. Неделно има 1000 километра. Почитувани пријатели, љубители на Водно, ве повикавме денес да ни се придружите, за да ја искажеме загриженост од неговото забрзано уништување, прекумерната урбанизација, сечењето на шумата, изградбата на бројни објекти и сообраќајници на планината, која е најблиското место за рекреација на чист воздух и најдостапна за граѓаните од сите социјални категории. Како група на граѓани, загрижени сме од забрзаното уништување на парк Шумата Водно, која е засадена и постои за да го заштити град Скопје од загадување на воздухот, од високите температури, од пороите кои низ историјата го поплавувале Скопје. Сакаме да го искажеме незадоволството што се уништува цела планина, која што многу значеше за здравјето на сите нас. Да им кажеме денес на надлежните за Водно, на надлежните за изградба на сите веќе почнати и идни познати и сѐ уште непознати проекти. Стоп! Стоп за сите градежни активности на Водно. Стоп за градење комерцијални објекти на Водно. Стоп за пробивање на патишта низ Водно. Стоп за сечење на шумата на Водно. Стоп за уништување на спокојот и на живеалиштата на животните на Водно. Итно дефинирање на границите на парк Шумата Водно и негово ставање под заштита на државата. Ајде сите заедно да го запреме уништувањето на Водно, да го вратиме мирот и спокојот на планината. Водно никогаш повеќе да не биде градилиште. Се заврте да се трафа на други лица. Чекај малку, чекај. Ладно. Заш бе? Февралски поход. Не знам дали сте виделе патот кон Матка, пробиен и ставив наслов „Булдожерите на Водно како слон у стаклара“, но истина, толку бахато се работи. Прво, ја не сум за тоа да се прават било какви градежни работи, ако веќе мора. Има и други решенија, на пример, таа кула што може да се, што сака да ја прават, може, на пример, по воздушен пат да се носат елементи, монтажно да се направи, не знам како, али да се направи нешто, да не се нарушува биодиверзитетот и природната состојба на Водно, а можеби некои нацрти, некои планови беа и од порано да се прави тунел испод планината, што во секој случај би било пожелно и добро за нас, љубителите на Водно. Мислам дека и Скопјани ќе го поддржат ова што јас го предлагам и мислење на повеќето мои колеги планинари и екологисти. Јас сум иначе и член на планинарско друштво и на Еко Скопје кој живее. Така.